Во срцето на Вардарски рид се наоѓа Мотел Вардар. Како дел од групацијата Аполонија, Мотел Вардар е едно од местата каде што може да се поминат утрата, пладнињата или вечерните часови. Место кое поради својата местоположба е заштитено со закон и не смее да се гради и уништува благото врз кое се наоѓа. На Вардарски рид има археолошки ископувања за откривање на античката градба од петтиот век пред нашата ера, за која сѐ уште не се знае дали се работи за Аталанта или Гортинија. Предметите кои се пронајдени зборуваат за цивилизација која го достигнала врвот на материјалната и духовната култура. И токму тука некој се обидел поради свои лични и материјални интереси да го уништува изгледот на националното благо кое претставува бисер на Гевгелија. Дали некој премногу си зел за право без соодветна дозвола да гради? На место на кое се откриени монети со ликот на Александар Македонски. Нашата камера успеа да улови снимки токму од Мотел Вардар, кој е зазидан од човекот кој има право само да го користи овој објект, а не да го уништува неговиот изглед. Ако му се допушти, дали тоа ќе значи дека ќе продолжи да го уништува Вардарски рид поради свои лични и материјални интереси? Ова е прашање за кое сите гевгеличани треба да се запрашаат, а ние сме тука за само да потсетиме дека никој нема право да удира на темелите и сведоштвата за уметничкото, духовното и секојдневно живеење на старомакедонскиот град на Вардарски рид за свои лични интереси и бизнис. Зар ќе дозволиме да се уништува земјата за некој да профитира?